Во последните 24 часа се направени 1848 тестирања, а регистрирани се 141 нов случај на ковид-19. Во Скопје 48, Куманово 21, Дебар 2, Штип 15, Прилеп 1, Струга 1, Битола 7, Кавадарци 9, Гостивар 4, Гевгелија 1, Струмица 4, Кочани 4, Пробиштип 2, Демир Хисар 1, Македонски Брод 4, Берово 1, Виница 7, Свети Николе 3, Кичево 5, Неготино 1. Починати се двајца пациенти, еден од Скопје на 88 години и пациентка од Кичево на 80 години. Институтот за јавно здравје регистрира 175 оздравени пациенти. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во земјава од почетокот на епидемијата изнесува 12.357, бројката на оздравени пациенти е 8662, на починати 532, а во моментот бројот на активни случаи во земјата изнесува 3163.